Наспроти заложбите на здравствените власти, кои годинава обезбедија рекорден број вакцини за сезонски грип, интересот за бесплатната вакцинација во Македонија сѐ уште е на ниско ниво. Како никогаш досега, на располагање има 80.000 дози четиривалентна вакцина од реномиран холандски производител, но граѓаните не покажуваат во доволна мера свесност за важноста и потребата од оваа превентивна мерка која ќе го заштити нивното здравје. Лекарите со апел до повозрасните граѓани над 65 години, хронично болните, бремените жени, а посебно децата на возраст од 6 месеци до 5 години, како најризична група, да се вакцинираат. Лани биле вакцинирани само 36 деца на ниво на цела Македонија. Знаеме секоја година дека педијатриските одделенија, клиниката Козле се преполни со хоспитализирани деца како последица на или тешка форма на грипот или компликации од грипот. Родителите да не се ставаат во улога на лекари со пребарување на секакви информации кои се шират на интернет. Вакцинацијата за грип 70 години се спроведува во цел свет, а голем број на студии ги покажуваат бенефитите од неа. Дури кај 70% од вакцинираните дечиња, опасноста од тешки форми на заболување е сведена на минимум. Родителите не се скептични само за вакцините против сезонски грип, туку и за редовните вакцини кои мора да ги примаат. Сѐ уште се бориме со дезинформациите, со оние консултации што ги прават родителите по социјалните мрежи меѓу себе. Значи, пак апелот би било, ако имате дилеми поврзани со вакцинацијата, со рутинската вакцинација, задолжителна, консултирајте се со докторите кои што работат на вакциналните пунктови. Факт е дека после ковидот падна интересот за вакцинирање не само кај нас, туку и во многу земји од светот. Зголемувањето на опфатот оди многу бавно. Ако ги споредиме 2023 и 24-та година, приближно еднаков е интересот за вакцинирање, а некаде речиси и да нема подобрување, укажуваат лекарите. Тие уште еднаш апелираат граѓаните да се пријават за бесплатна вакцинација против сезонски грип по електронски пат или преку матичните лекари. Вакцинацијата започна од 16 октомври.